Денес имавме средба на претставници на раководствата на двете партии, на Социјалдемократскиот сојуз и Либерално-демократската партија. Ја искористивме оваа можност да размениме мислења околу вкупните состојби во државата. Морам да кажам дека оценките ни се слични, да не речам идентични. Заедно оценивме дека навистина во поодделни клучни области состојбите се катастрофални, а имајќи во предвид дека владата, односно власта, нема намера да направи никаква корекција на своите политики, нашите предвидувања се дека работите ќе одат од лошо кон полошо. Сето тоа наметнува една ситуација во која што политичките партии од опозицијата имаат одговорност да се обидат да воспостават што е можно поголема комуникација помеѓу себе, да воспостават координација, соработка, се со цел да се изврши притисок на власта да ја коригира својата политика или, ако тоа не се случи, да дојде до промена на власта. Во наредниот период ќе се интензивираат контактите, дали од тоа на крајот ќе произлезе и формална соработка и формирање на заедничка предизборна коалиција, во овој момент е рано да се каже, меѓутоа ценам дека ова е еден добар почеток на взаемна соработка помеѓу овие две партии. Постојат моменти во историјата на една држава, на еден народ, кога се води таква бесперспективна политика, кога се води таква погубна политика на демократски и на економски план, што едноставно сме приморани да, како опозициони партии, не само како политички партии, да седнеме, да разговараме, па и да соработуваме. Во тој контекст ја доживуваме денешна средба помеѓу двете политички партии. Што ќе излезе од сето тоа, дали ќе заврши со конкретна соработка, ќе покаже времето.